Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Штип и штипјани во понеделникот добија нов мост на Брегалница, втората по должина река во Македонија, со што многу ќе им се олесни патувањето до работните места, училиштата и факултетите на граѓаните, особено од населбите Сењак, Пребег, Баби и Автокоманда, во кои живеат речиси половина жители на градот. На свеченото предавање во употреба на мостот присуствуваа и техничкиот премиер Оливер Спасовски, вицепремиерката за економски прашања Мила Царовска и министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Убеден сум дека вакви инфраструктурни зафати даваат шанса за побрз развој на економијата, растеретување на метежот, побрзо движење на работниците, на студентите, на граѓаните. Сето ова со неколку збора значи раст, развој, перспективи, иднина. Токму поради ова, овој мост и украс на градот ќе го носи името Мост Иднина. Нека мостот Иднина, нека мостот Иднина сведочи за развојот на градот, нека биде конкретен израз на соработката помеѓу сите граѓани и субјекти вклучени во локалното управување. Мостот е дел од проектот Обиколница, кој почна да се реализира пред неколку години. Со предавањето во употреба на мостот, направен од штипската фирма Актива, завршија првата и втората фаза на Обиколница, реализирани со инвестиција од 60 милиони денари или околу 1 милион евра. Освен мостот, завршена е и сообраќајницата во должина од 1200 метри што завршува со кружен тек на булеварот Гоце Делчев. Се работи за челичен мост, единствен од ваков вид во Македонија. Долг е 60, а широк 10 метри, со две коловозни ленти за возила и тротоар за пешаци. Челичната конструкција на мостот тежи 240 тони, а со останатите елементи вкупната тежина е околу 670 тони. Денеска е навистина убав ден за Штип, но убав ден и за нашата земја. Убав ден е и за граѓаните на целиот овој регион кои што секојдневно патуваат во овој град како природен центар во кој што ги вршат нивните работи целиот овој источен регион. Сите тие од денеска ќе можат да го користат овој мост кој што ги спојува населбите Сењак и Пребег, со што се става во функција главната сообраќајна артерија во градот, која што ќе го растерети сообраќајниот хаос во Штип. Мостот Иднина е прв нов мост на Брегалница во Штип по околу шест децении. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.